По десетина неприфатени жалби да излезе од притвор, Бојан Јовановски сега гарантира дека нема да побегне и со имот вреден околу 150 илјади евра. Нуди куќа во вредност од 102 илјади евра и деловен простор, проценет на 40 илјади евра. Ништо од тоа не е на негово име. Таа гаранција е од неговите најблиски роднини, од неговата мајка, која што ја има добиено по пат на наследство, и од неговиот неподвижен, повторувам, неподвижен братучет, прв братучет, кој што се сигурни дека обвинетиот нема да се даде во бегство и затоа ја дава таа гаранција. Освен со имотот, Јовановски бара поблага мерка со над 20 лекарски мислења за неговата здравствена состојба од апелационите судии. Во нивни раце се и картите со уплатен 7-дневен аранжман во Миконос од 21 јули. Докажува дека не бегал, како што тврдеше обвинителката Вилма Русковска кога беше уапсен пред граница. Обвинителката Русковска е адвокат на две мафии, нема да кажам кој, бев оценуван од неа за да кажам дека Катица е виновна, дека Ременски земала пари. Сакала да ја бетонира, оти немала докази, а ми беше кажано дека ако не сведочам, така ќе биде обвинет и мојот татко. Пред да ги моли судиите во апелација да го пуштат со гаранција, Јовановски беше спроведен во кривичниот суд за да му се суди за рекет. Но рочиштето втор ден поред се одложува бидејќи сведокот Дејан Панделевски не бил уредно поканет. Вчера и бизнисменот Владимир Тодорович не се појави во судница, а беше предложен како сведок токму од Јовановски. Тој има предложено 12 сведоци, а приближна бројка на сведоци има и на списокот на поранешната обвинителка Катица Јанева.